Прво, внесувањето на бугарското малцинство во Уставот е важно од две причини. Прво, затоа што си дава насока како ќе се постават македонско-бугарските односи долгорочно во иднина. Додека се обидува Република Бугарија пред се тие односи да ги стават во историски контекст, ние најдовме решение дека тие односи ќе се постават на начин на комуникација помеѓу две заедници, мнозински македонски народ и малцинска бугарска заедница, кои што живеат во еден нормален соживот во Република Северна Македонија и така ќе се трасира патот на односите помеѓу на двата народа. И второ, дека внесувањето, односно промената на Уставот е важно за продолжување на процесот на преговори и тука ние ќе мора да постигнеме надпартиски консензус, да ги оставиме интересите на дневната политика, да седнеме и да ги анализираме сите аспекти про et контра за уставните измени. Ве уверувам дека и на експертско ниво, и на политичко ниво, и на било кое друго ниво ќе доминираат аргументите за уставните измени, бидејќи тие се во наш интерес.